Почитуван претседател на владата, почитувана потпретседателка, почитувани медиуми. Денеска сме тука во Скопје 32, каде што се почна да се финализира изведбата на внатрешната инфраструктура. Моментално во изведба е патната инфраструктура од отприлика 2,5 километри. Генерално секаде низ зоните во државата интензивно се инвестира. Во Штип привршуваме со подготовките за доизведба на булеварот, уличното осветлување. Во Струмица исто така веќе сме при крај со изведбата на терминалот. Понатака во Прилеп, внатрешната инфраструктура, водоводот, клучката е на самиот крај. Во Струга, клучката е на самиот крај, внатрешната инфраструктура исто така. Во Кичево, внатрешната инфраструктура ја подобруваме. Така што во моментов во технолошко-индустриските развојни зони отприлика државата инвестира помеѓу 10 и 20 милиони евра во завршување на таа инфраструктура. Се надевам на подобро време него овие што ги имавме деновиве, да почнеме дел да привршуваме, а дел и да отпочнеме со градбата што е планирана за оваа година. Благодарам.